Четири лица од Штип, од кое едно малолетно, ќе одговараат за девет тешки кражби. Нив полицијата ги сомничи за одговорни за разбивање на куќи, викендици и автомобили. Извршени од куќи и од едно патничко моторно возило на подрачјето на општина Штип, од каде што се одземени акумулатор, телевизор, апарат за заварување, музички систем, DVD плеер, ресивер. Вкупната вредност на украдената стока се проценува на неколку илјади евра, а само мал дел од неа е пронајдено и вратено на сопствениците. Вкупно, за период од еден месец, на територијата на СВР Штип се регистрирани 13 тешки кражби. По сторителите на уште четири од нив сѐ уште се трага. Жител на Уларци за влакно извлекол жива глава, откако татко и синови му се заканувале дека ќе го расечат со моторна пила. Блиската средба се случила во близина на селото Уларци, каде тој случајно налетал на татко и синови кои краделе дрва во близина на селото. Откако на она што го прават изреагирал со осуда, синовите го фатиле за раце, а таткото ја вклучил пилата и со неа неколку пати му се заканил на човекот дека ќе го расече на половина. Откако овој паднал, таткото со иницијали БЗ физички го нападнал, удирајќи го со клоци и тупаници, по што си заминал. Се преземаат мерки за целосно комплетирање и документирање на случајот, по што ќе биде поднесен соодветен поднесок. Кај нападнатиот селанец ТН, лекарите констатирале повреди, но и голем страв и стрес, поради кој тој во наредниот период ќе биде на лекарска терапија.